Научниците сѐ повеќе потврдуваат дека исхраната богата со растителни влакна може значително да го намали воспалението во организмот. Влакната од овошјето, зеленчукот, мешунките и житарките придонесуваат за здравјето на цревната микрофлора, што директно влијае врз имунолошкиот систем. Истражувањата покажуваат дека корисните бактерии во цревата ги разградуваат влакната и произведуваат антиинфламаторни соединенија. Овие соединенија можат да го намалат ризикот од хронични болести како срцеви заболувања, дијабетес и автоимуни нарушувања. Експертите препорачуваат дневен внес од најмалку 25 до 30 грама влакна за оптимално здравје. Комбинацијата на разновидна растителна исхрана и редовна физичка активност е клучна за намалување на воспалителните процеси во телото. Ако барате здрав и едноставен рецепт за посни гевреци, овој без масло ќе стане ваш омилен. Со само неколку состојки, брашно, вода, квасец, сол и сусам, може да подготвите вкусни и меки гевреци што совршено одговараат со чај или кафе. Подготовката е лесна. Тестото се замесува, се остава да нарасне, а потоа се обликуваат гевреци кои накратко се потопуваат во вода со сода бикарбона пред печење. Овој чекор им дава карактеристична текстура и боја, а сусамот додава дополнителен вкус. Поради едноставноста и здравите состојки, овие гевреци се одличен избор за оние што постат или сакаат поздрава алтернатива на класичните печени производи.